Во рамките на националната програма на Црвениот крст на Република Македонија, Црвен крст во акција промоција на хумани вредности, која веќе 17 години се спроведува во Македонија, младите учат за културата како систем на вредности, за културата на дијалог, како основен предуслов за градење на интеркултурно општество и притоа се поттикнати да бидат активни и да изработуваат мали проекти за доброто на заедницата. Оваа година во рамките на одбележувањето на ПХВ неделата ќе се организира заедничко танцување познато како флешмоб. За таа цел подготвена е кореографија на песната Хепи или Среќен од Фарел Вилијамс од страна на професионален танчер. Настанот во целата држава ќе се одржи на 27 септември, тоест утре, со почеток во 12 часот. Младите од Виница ќе танцуваат пред кафулето Квин точно на пладне. Преку танцувањето тие ќе испратат порака за разновидноста на културите и толеранцијата, дијалогот и соработката, взаимната доверба и разбирањето, кои се меѓу најдобрите гаранции за мирот и соживотот. Имајќи ја предвид стратегијата 2020 на Црвениот крст на Република Македонија, во која третата стратешка цел е унапредување на социјалната вклученост и култура на ненасилство и мир, од пред три години е воведена нова недела во традиционалниот календар на активности. Недела на промоција на хумани вредности, која трае од 21 до 27 септември. Секоја година, покрај обуката за дисеминација, 1200 младинци од цела Македонија на возраст од 14 до 18 години добиваат и обука како да изработуваат мали проекти за доброто на своите заедници. Оваа година од страна на младинците учесници во ПХВ циклусот 2013-2014 изработени се рекордни 210 мали проекти, преку кои им е директно помогнато на 4055 лица.